Добро вечер. Денес во емисијата Македонија еден тим погледнете како помина тимот Македонија и претседателот во рамките на посетата на Карбинци, Чешиново Облешево, Зрновци, Виница и Радовиш. Виничани треба да се горди и среќни, бидејќи за градски татко го имаат човекот кој што е лево од мене. Велам добар ден за Емил Дончев, градоначалникот на Виница. Добар ден. Добар ден, поздрав до емисијата. Кажете ми за вашата прва средба со претседателот Ѓорѓе Иванов. Претседателот Иванов го запознав 2004 година на една политичка академија, кога беше предавач на тема демократија. Ми остави голем впечаток и 2009 година, кога станав градоначалник на општина Виница, бевме гости кај него со група градоначалници со цел да ни даде поддршка во барањето на инвестиции. Пред два месеци претседателот Иванов беше овде, ги види индустриските зони, виде колку инвестиции сме донеле во тој период и ние сме му благодарни за неговата поддршка. Зошто ја поддржувате кампањата, односно зошто го поддржувате вториот мандат на претседателот Ѓорѓе Иванов? Принципите за чесност, семејството и работливост, принципите на претседателот се и мои принципи, па затоа јас сум дел од тимот за Македонија и го поддржувам претседателот Иванов. Караванот Тим Македонија продолжува со своите патувања. Утрешниот ден е резервиран за посета на Брвеница, Јагуновце, Липково и Куманово. Бидете таму, а гледајте не утре.